Речи си да нема ден, а да не се случи некој инцидент поврзан со македонски железници. Вистинска среќа е што вчера овде не се случила поголема несреќа, кога патнички воз кој од Гевгелија се движел во правец кон Велес, овде на ова место кај железничкиот мост на реката Црна, односно вебнаж до археолошкиот локалитет Стоби, застанал, видел дека на пругата има влабнатина и алармирал кај своите надлежни, кои веднаш излегле на терен и утврдиле дека овој мост е повторно попуштен и не е безбеден за железнички сообраќај. Велам повторно, бидејќи во 2018-та овој ист мост 2,5 месеци беше во поправка. Од то исто толку време беше опрекин железничкиот сообраќај. Беше направена, санирана едниот столб, но вториот кој тогаш не беше саниран, а за кој многу стручњаци велеа дека кога и да ќе попушти, еве сега се случи тоа. Само да подсетиме дека вчера беше прекинат штрајкот на машиновозачите за неисплатените трошоци, а единствениот воз од Битола кон Скопје и обратно во моментов не се обраќа, бидејќи единствената локомотива е расипана. Од вчера попладне некаде од 13:30 часот во прекине железничкиот сообраќај од Скопје кон Гевгелија, со што практично земјава и е одсечена од железничкиот сообраќај со Европа. Најголема штета во моментов трпат фирмите кои го користат ова пруга, железничкиот сообраќај, за пренос на своите стоки. Додека сме тука, пред да го направиме ова вклучување, бевме сведоци на ситуација кога луѓе од голема македонска компанија која користи железницата дојдоа тука и рекоа дека нивната стока со воз тргнала од Солунското пристаниште, но може да стигне сега само некаде до Криволак и потоа да се истовари, па со камиони да се превезува или до Скопје, или да се премости овој дел кој е оштетен и повторно да се стави во воз, но тоа чини пари. Според зборовите на луѓето, тоа ќе го чини патот, бидејќи нивната стока е долга, па нема камион кој не може да ја превезе, таа ќе мора да се влече по коловозот кој, патем речено, е нов, пред неколку недели е пуштен за сообраќај и регионалниот пат Велес градско, кој е нов, а сега поради прекинот на железничкиот сообраќај, тој ќе биде дополнително оптеретен со превоз на камиони кои ќе се движат секојдневно тука. Уште еднаш ќе кажам, значи во прекине железничкиот сообраќај од Скопје кон Гевгелија и обратно, поради тоа што вториот столб на овој железнички мост кај Стоби, кај на вливот на реката Црна во Вардар, попушти, на пругата е видлива влабнатина, па веројатно ќе бидат потребни месец-два да се санира, како што тоа беше во 2018-та година. Утро уште тоа да кажам, дека на местото стигнале луѓе од македонски железници инфраструктура, виделе за што се работи, стигнале утрово и представници од градежниот факултет кои направиле увид и сега треба да биде појасно за каков дефект се работи и како тој ќе биде саниран.